Секоја година луѓето во целиот свет во месец јуни се собираат за да го прослават LGBT гордовиот месец со паради, фестивали и настани за да шират пораки за самопочит и достоинство. Сликата во домашното општество по ова прашање, наместо да биде шарена во боите на виножитото, таа е сива на моменти и црна. Стигмата, предрасудите, омразата и понатамо се присутни на секаде. 25 минути истражува зошто институциите се неми во заштита на LGBT заедницата, каков е третманот кон овие луѓе во општеството и зошто неказнивоста за говорот на омраза и насилствата кон оваа заедница е се уште висока. По повеќе од две децении активизам за ЛГБТ и правата во нашата земја, борбата за основни човекови слободи на оваа заедница се уште трае. Правото на овие луѓе во општеството да бидат рамноправни изостанува. Во изминативе години, ЛГБТ и Центарот за подршка од самото отварање доживеа десетици напади. Многу други активисти и ЛГБТ и луѓето исто така доживеа насилство, а немаше некоја голема реакција од надлежните. Луѓето кои беа нападнати во последно време се плашат да говорат пред камерите на 25 минути, стравувајќи дека одмаздата ќе биде поголема, односно дека повторно ќе бидат нападнати. Кочо Андоновски, долгогодишен активист и директор на ЛГБТ и Центарот, раскажува дека сликата за оваа заедница последниве неколку години помалку е сменета на добро во перцепцијата кај граѓаните. Сепак, она што недостасува е функционалноста на државниот апарат против оние кои шират говор на омраза и хомофобија. Она што можам да забележам во последните години, а тоа го покаже Скопје Прајд од како почевме да го организираме, е дека сепак општеството се движи понапред. Она што е жалосно е што институциите и политичките лидерства не го следат. За жал морам да кажам дека мислам дека немаме. Примерот со злосторствата од омраза е дека тие влегоа во законот. Значи има во членот во кој се основите сексуалната ориентација е влезена, меѓутоа немаме пракса. Немаме судска пракса. Тоа значи дека не само што во судовите нема, туку тоа значи дека уште од почетокот, од каде што треба да почне некој да го води делото дека има сомнеж дека може би се работи за омраза по некој основ, полицијата, значи уште од таму нема капацитет очигледно, нема препознавање и ние немаме такви случаи. Во суштина ние немаме ни статистика затоа што немаме такви случаи. Тоа укажува дека институциите не се подготвени, нас никој не контактирал за да побара да работиме заедно на зголемување на капацитетите на институциите досега, иако еве 20-тина години се нудиме за тоа. И за жал, констатацијата е дека во овој момент ние немаме капацитет како општество. Говорот на омраза кон ЛГБТ и заедницата континуирано се шири, но бавно се евидентира и санкционира, вели Јована Јовановска, правен советник во ЛГБТ и Центарот. Иако порано ние сметавме дека проблемот е во законската рамка, односно тоа што законот, кривичниот законник не покриваше кривичните дела од омраза против, односно врз основа на сексуална ориентација и родов идентитет, во 2019 година направена измена на кривичниот законник каде е воведена сексуалната ориентација и родовиот идентитет како основи за кривични дела од омраза. Меѓутоа, она што го видовме во годините што следеа е дека иако имаме закон кој ова го предвидува, во праксата тоа не се применува, односно законот е многу слабо имплементиран, односно да речи си да кажам дека нема имплементација. Зошто е тоа така? Проблемот го ноѓаме главно кај полицијата во МВР, бидејќи полицијата не ги регистрира кривичните дела од омраза како такви, односно ги регистрира како други кривични дела. Дали е тоа повреда, потешка телесна повреда, нарушување на јавен ред и мир и така натаму. А многу е важно овие дела да бидат токму регистрирани како дела од омраза, бидејќи како заштитна карактеристика ги има токму сексуалната ориентација и родовиот идентитет. Андоновски посочува дека проблемот со неказнивоста лежи во обвинителството. Она што мислам дека кај нас се уште е најголемиот проблем е обвинителството. Неказнивоста на кој степен? Токму неказнивоста најмногу тука се гледа. Обвинител, ние се уште, например, шесте напади врз LGBT центарот се уште не се нерасчистени.
никој не е ниту повикан на информативен разговор, а каму ли да се, да речиме дека постои некаков процес или он. И покрај извештаите, и покрај на Европска комисија, секоја година ги повторуваат, едноставно неказнивоста не само што дава лоши пораки кон заедниците кои се имаат допир со овие, со оваа проблематика, туку во исто време они охрабруваат сторителите повторно да направат нешто заради тоа што очигледно нема да следи никаква консеквенца. Слично како и Андоновски и Јовановска, прстот за неказнивоста за насилствата врз ЛГБТ и заедницата го вперува во обвинителството. Конкретно можам да ги споменам нападите врз ЛГБТ и центарот кои ние ги имавме во минатите години, регистрирани вкупно 6 напади. Нападите се се уште во обвинителството и се уште немаме никаква разврска, односно ниту некој е конкретно обвинет, ниту е пронеден, ниту се пронадени сторителите. И тие, да речам, кривични пријави се заглавени во обвинителството, а поминати од првиот напад се точно 10 години. Сакам да кажам дека ние 10 години не најдуваме на никаков слух од обвинителството и едноставно постојано ни е кажувано дека се работи на случајот, дека истрагата е во тек и така натаму, меѓутоа 10 години ние немаме никаква разврска. Ништо поинаку не е за другите случаи, односно за другите напади на поединци, значи на луѓе од заедницата, а судската пракса кај нас е многу, многу мала. Односно имаме многу малку случаи кои стигнале до суд, поднесени, кажувам, каде жртвата е ЛГБТ човек. Најголемата причина за тоа гледаме во токму недовербата во судскиот систем и во институциите. Јовановска прецизно ја опишува перцепцијата за оваа заедница во општеството. Искрено, ако пред две години можевме да се пофалиме дека на вистина се мрднавме од мртва точка со донесувањето на новиот закон за заштита од дискриминација, со отварање на некои процеси кои порано можевме само да сонуваме дека ќе се отворат, како што е правното признавање на родот, како што се другите измени во кривичниот законник, во законот за медиуми и така натаму, се формираше интерпартиска парламентарна група во собранието каде пратеници застапуваа за ЛГБТ прашања. Иако бевме многу мотивирани и бевме прилично амбициозни во минатото, можам да кажам дека во последните две години бележиме застој, односно да не кажам и бележиме уназадување. Законот за правно признавање на родот беше стопиран во собранието, повлечен. Имавме национален акцијски план кој се подготвуваше за ЛГБТ и права и тој процес се стопираше во изминатава година и некако започнуваме да губиме надеж дека нешто ќе се мрдне и ја губиме малку таа мотивација за застапување, бидејќи најдуваме, да речам, на затворени врати од институциите, дали се тоа министерствата, владата во генерално, нели, и собранието. Така да не можам да кажам дека во последниве години има некакво подобрување, имаме еден статус кво кој има тенденција да оди во надолна линија. Од друга страна, Андоновски пак посочува дека сепак по 20 годишната борба против дискриминацијата на малцинските групи во земјава, полека се реафермираат надеждите за посилидирано, похумано и поправедно општество. Моје мислење е дека оние кои се противници, оние кои мразат, се многу погласни и многу по-булинг настроени, они навистина се такви. Меѓутоа, мислам дека тоа не е комплетната слика за нашето општество. Како некој кој е од почетокот во вклучен скоро 20-тина години, јас можам да видам разлика. И разликата е огромна. Од 2005-та до сега има огромна разлика. Јас тогаш бев јас, еден и сам. Сега имаме многу организации, имаме национална мрежа против хомофобија и трансфобија, имаме интерпарламентарна група составена од пратеници кои ја поддржуваат каузата во собранието на државата. Прајдот има над 2000 луѓе, веќе секоја година доаѓаат и го поддржуваат. Така да мислам дека да, има напредок, има одреден дел од општеството кој оди напред, поддржува и сака, веројатно сонува за едно општество за сите, имаше пред некое време, за жал,
и тоа некако ни бледна е пред нас. Директорот на ЛГБТ центарот е убеден дека Македонија ќе се врати назад на траекторијата на демократизацијата на општеството, на зајакнато владење на право, на унапредено почитување, заштита и промоција на човековите права, а меѓу нив и на правото на еднаков третман и недискриминација на ЛГБТ и заедницата. Почетокот на Прајд месецот е добро време да се подсетиме на првата реченица во универзалната декларација за човековите права на Обединетите нации, која е многу важна и која вика дека секој човек се раѓа во достоинство и со права. Луѓето кои се борат за одредени своји права, се борат за своите права, а не за да одземат на некој друг од правата. Ако некој ги оствари своите права, нема да намали во правата на другите. Она што во секој дневието е многу важно е оние кои се државни службеници, кои работат во различни институции, особено каде што има секој дневен и директен контакт со граѓани, да ги третираат исто, затоа што тука има доста нееднаков третман. Оно што мислам дека исто така е во секојдневието проблем е односите во семејствата, затоа што хомофобијата не ја трпи и не се плаши од неа само некој кој се идентификува со ЛГБТ и заедницата, туку ја трпи и целото семејство. И тоа ствара тензии во различни семејства и после тоа доаѓа до семејно или домашно насилство. Македонското општество за жало станува да биде многу затворено, кое не сака да разговара за човековите права на малцинските заедници. И покрај законските обврски, институциите немаат капацитети, а некој ниту волја да ги почитуваат и гарантираат правата на ЛГБТ и луѓето. Наместо тоа се практикува самоволие, неказнивост и делување врз основа на лични предрасуди, чекори кои права дополнителна ерозија на односите во ионака поделеното општество. Додека се слави неделата на гордоста, Цветковиќ остануваат како темна дамка всушност на силството кон ЛГБТ заедницата, стигматизацијата, малтретирање, физичко, вербално, на секој можен начин. Токму затоа и јуни како месец на гордоста, освен што ја славиме гордоста, меѓу другото и протестираме. Протестираме затоа што свесни сме дека во, па и во светот, но и во Македонија, денеска нема многу причини ЛГБТ заедницата да биде горда за што и да слави. И да слави. Да. Но ова е месец во кој што се посветуваме на себе, но се посветуваме и да ги, но и се посветуваме и на институциите на системот, да ги подсетиме дека ЛГБТ заедницата представуваат рамноправен дел од граѓанското во оваа земја. Што значи институциите? Со години потенцирате, па би рекла дури повеќе од деценија, дека институциите практично не постојат, не функционираат кога станува збор за ЛГБТ заедницата. Говорите постојано за обвинителството, тоа е секогаш акцентот е таму. Има ли некаков напредок воопшто? Напредок има, но е спор. Тоа е проблемот. Напредокот доцни повеќе од една декада. Што значи тоа? Значи дека земјите слични на нас, да речеме и во регионот, се понапред, особено во законската рамка, имплементацијата исто така, во однос на заштитата на животот, телесниот интегритет и човековите права на ЛГБТ лицата. Да, зборуваме често за институциите, секако не можеме да наметнеме обврска. Народот апсолутно да го смени мислењето или перцепцијата за оваа заедница, тоа е работа повеќе на работа и на институциите, но работа и на медиумите, и на образованието и така натаму. Институциите сепак се оние кои што морат да гарантираат заштита за секој еден поединец во оваа општество. И затоа први кон нив покажуваме прст. Насилството е еден од проблемите. Обвинителството е институција која што покажува двојни стандарди, двојни аршини.
веќе колку години зборуваме, повеќе од една декада зборуваме за нападот на ЛГБТ активистите. При отварањето и на... При отварањето, да. Но и 6 последователни напади после тоа. Ситуацијата, имаме правна разрешница на следен начин, 7-8-9 години потоа, добивме писмо од обвинителство дека се отворила кривичната пријава бидејќи немаат форензичка опрема. Таков е третманот на државата кон ЛГБТ активистите, а камоли? Камоли кон поединците, луѓето кои што немаат зад себе можеби организација која што може да понуди некаква некаква помош. Судовите исто така, но и полицијата. Да се биде жртва на насилство, а да си дел од ЛГБТ заедницата, значи пред се немање пристап до заштита во рамки на полицијата. Агенцијата за фундаментални права при ЕУ правеше токму вакво истражување во Македонија и Србија, и ние сме драстично полоши од многу земји во регионот. ЛГБТ луѓето доживуваат насилство. Без разлика дали е семејно, дали е физичко насилство од познаници, пријатели, од трети лица, најавен простор, во затворен простор, да, и така натаму. Најголем дел од нив, зборам 80-90% од нив, него пријавуваат тоа насилство заради многу причини, од кои најчести се страф од хомофобична реакција во полицијата, страф дека ќе бидат нивниот статус ќе биде откриен во местото во кое што живеат, или недоверба дека нешто воопшто ќе се направи. И оваа перцепција не е падната од небо. Тоа се раскажани искуства на луѓе кои што се решили да пријават ваков случај. Сте имали ли тогаш, и ве велите, хомофобичност на самата полиција? Да. Сте имали ли средба со полицијата, со министерот за полиција, се разбира, Спасовски, да седнете на маса и воопшто да разговарате, да му ги предочите сите проблеми кои настапиле? Да, апсолутно. Не само што сме имале средби со министерот, туку сме понудувале и сме правеле обуки на полициски службеници. Просто тоа е една закоравена навика на полициско однесување кон секој што е послаб и маргинализиран, која што тешко се искоренува. И без многу јака волја и, да речем, цврста одлучност која што доаѓа одгоре надолу, и тоа институција е хиерархиска институција, таму врвот контролира што се случува надолу. Без една одлучност, само со декларативни заложби, еве до каде сме. Конкретно сме биле, јас лично сум одела во полиција со геи мажи да пријавувам насилство. Лично сум била сведок на односот, на третманот на овие луѓе во рамки на полициска станица. Притоа тие доаѓаат со некој што доаѓа од, да речемо, некаква привилегирана позиција, сепак доаѓа некој од, нели, здружение на граѓани. Кога со мене е односот таков, можам да замислам каков е кога се сами. Добро, Законот за дискриминација секогаш е предмет на расправа, на дебата. Практично тој не е воопшто гаранција, и како и Комитетот за антидискриминација, што не е гаранција дека може нешто да се случи, па, да се променат, да, состојбите. Точно, мислам, важен беше тој закон и не за џабе толку се боревме за истиот. Важна беше и комисијата. Еве, например, по однос на тој закон и таа комисија доцниме околу 10, 11, 12 години во споредба со Косово. Само чисто да имам ова. Но тоа не е решение на сите проблеми. Ние зборуваме често за насилство. Но насилството не е само шлаканици, тупаници, удар во телот. Насилство е кога немате пристап до здравствени услуги, како што немаат трансродовите луѓе. Насилство е кога сте во постојан ризик од бездомништво, а државата, освен еден шелтер кој што го води невладина организација, не ви нуди помош. Ризикот од бездомништво најчесто е кај млади ЛГБТ лица, кој што се избркани од својот дом, од своето семејство, кога истите дознали. Кога немате пристап до квалитетно образование, кога во училиште сте жртва на булинг, кога учебниците ви кажуваат дека сте болен, психопат и така натаму. Во таа смисла, насилничка е целата средина во која што живее ЛГБТ заедницата. И сега не знам, овие луѓе или оваа заедница живее во држава во која што ги поништува сите права, а притоа оваа држава не ги отпишува обврските на оваа заедница. Па така ЛГБТ луѓето плаќаат даноци, мора да ги почитуваат, нели, законите и слично, но
едноставно не можат да уживаат во системот. Тоа е исто како да плаќате данок во земја во која што никогаш ниту сте живееле, ниту ќе живеете. Благодарам за разговор, Цветкаш. Амарилдо, каква е ситуацијата во Европа што се однесува до односот кон ЛГБТ заедницата? Македонија, пак од друга страна, е позната по неказнивост, по насилство, стигматизам кон ЛГБТ заедницата. Well, I will start by saying that we get some knowledge on the European level situation thanks to ILGA Europe's Rainbow Map Index, which is published every year in May. It's important to clarify that this map gives only a picture of the legal and policy situation across the European region and makes a comparison between the countries, whether they have progressed or regressed or remained in the same place in that ground. But it doesn't provide information on the public attitudes and the perceptions towards LGBTI plus people. So when we look at the map, we see that especially compared to last year, when we had a complete stagnation in terms of legal and policy progress for LGBTI plus people, in some European countries we see some positive measures, positive steps forward. For example, in Denmark, we have these steps forward towards addressing hate crimes and improving equality policies. In France, a new law banning conversion therapies for gay and lesbian people. And in some countries, such as even Greece from our region, removing and lifting the ban on blood donations for gay and bisexual men. So we have some improvements, we have some work forward. However, we are also facing a serious backlash in terms of democracy, in terms of progressive values, and in terms of, you know, the rights of minorities like LGBTI people. This backlash is mainly driven by conservative powers, such as those led by Russia, which is leading a strong anti-LGBT campaign around the world, which has also a very strong influence in Eastern Europe. So in countries that are geopolitically influenced, for example, by Russia, there is a strong resistance towards improving legal and policy situation of LGBTI people. We are already aware, I believe also in Macedonia, people are aware of the situation in Hungary, of the situation in Poland, where LGBTI rights are facing you know, stagnation and also regress. In the Western Balkans, including in Macedonia, I think that we are facing more or less some positive developments in some countries, but apart from that, discrimination and a strong resistance towards LGBTI rights. And this is mainly driven by populist politicians, by clergy, and by other groups that constantly portray LGBTI people as a danger to society, as a danger to the family, and as people that society should be afraid of, which is so far from the truth, and it's unacceptable to say the least, but these prerogatives continue. These prerogatives, in many cases, also in the countries of our region, continue to be unchallenged. So we have, on one hand, a big problem with populist and anti-LGBTI you know, propaganda and sentiment. And we have, on the other hand, governments and state institutions that fail to address this issue as a very problematic issue and to resolve it as such. So yeah, in a nutshell, I think that LGBTI community continues to face very big challenges. And to your question about impunity, that falls under the responsibility of the government and state institutions who need to work harder on implementation of anti-discrimination and hate crime and hate speech legislation, and need to empower and strengthen human rights institutions, equality bodies, and the justice system to do their job. And also to work with other sectors like the media, the general public, to address hate speech and to inform public better on these matters. So
It's still a very challenging reality, of course. Thank you very much for this interview. It's a pleasure.